Како влада континуирано ги зголемуваме средствата за поддршка на земјоделието, а паралелно со тоа работиме на унапредување на системот во функција на обезбедување поголема достапност и максимална искористеност на истите тие средства. Така да во досегашниот период обезбедена е стручна помош за пополнување на барањата за субвенции, остраната е обврската за поднесување на документи за кои што органите на државна управа водат службена евиденција, воведен е интегриран систем за земјиштето, а сега се воведува една новина во функција на електронско пополнување на податоците за барањата за субвенции, кое што е прв чекор од интенцијата за што поголема електронизација за земјоделството, особено за оние помлади категории на земјоделци. Роковите за поднесување на барањата се до 30 јуни оваа година, апелираме земјоделците навреме истите да ги поднесат, искористувајќи го и традиционалниот начин на пополнување на барањата во подрачните единици со обезбедена стручна помош, или пак на овој нов начин со електронско внесување на податоците и потоа едноставна достава на поднесокот, се со цел за да си ги добијат средствата кои што ги имаат заслужено.